Се наоѓаме во дел од производниот погон, чи овде во главном се подготвува полупроизводот. Овој целиот дел е за подготовка, миксање, средување и подготовка на полупроизводот, а после полупроизвод оди зависно дали ќе оди на машинско или на рачно полнење, затоа што некои течности не трпат машинско полнење, поводат на полуавтоматско, односно на полурачно полнење. Нашиот процес во главном затворен процес, значи ние си произведуваме од шише па до финален производ, така да голем дел од производството целосно го затвараме овде. Имаме линија за полнење, етикетирање и затварање на капаче, дел амбалажа и Колку производи овде се произведуваат и кој е капацитетот што ви можете дневно оптимален да го извадите? Ние дневно оптимален не го мериме како годишен капацитет. Некаде над 4 милиони парчиња годишно може да се произведуваат. Додека од сегментирање на производи некаде околу 20 производи, во главном купна хемија, почнувајќи од детергент за садови, преку омекшивачи, детергент за алишта, универзални средства за чистење подови, средства за чистење на дрвени површини, на стакло, на плочки, па до специализирани, да ги кажеме, антибактериски средства и плюс единствени сме во Македонија, кај што имаме линија за полнење на аеросоли. Ќе забележите, машината е таму, единствени во Македонија кој може да полнат аеросоли, тоа се освеживачи за воздух или да кажеме пена за бричење, пена за коса, лак за коса. За слични производи кои се произведуваат, мислам дека пазарот е веќе заситен. Меѓутоа мора да бараме алтернативи, мора да бараме нови речења. Знаеме дека свеста кај луѓето се развива, еколошката свест е се поголема, здравствената свест е се поголема. Ние одиме во правец на развивање, како што порано кажав, со наши странски партнери, во развивање на линија на производство на еколошки производи, целосно еколошки и целосно органски производи. Ние знаеме дека тие ќе бидат малце поскапи и знаеме ние дека нашата држава и дел од Балканот не може многу да абсорбира се уште скапи производи, меѓутоа нашиот таргет се скандинавските земји, високо развиените пазари, кај што нивната свест, општествено одговорна свест е на високо ниво, екологијата се повеќе им станува број еден тема на разговор и мислиме дека ќе направиме бренд мала тајна, нешто зелена иднина, green future, нешто. Дали тоа значи дека би биле потребни и домашни партнери, можеби производители од областа на аграрот кои што ќе треба да ви произведуваат органски суровини или сепак за тоа се уште не е? Како што кажевме, базната хемија во Македонија е многу ниско развиена. Ние целосно сме зависни од увоз, меѓутоа со неколку владини мерки најавија дека ќе се дават приоритет на производство на производи кои се во главно увезуваат. Се надеваме дека некој ќе препознае здрав бизнис и би ни бил иден потенцијален партнер.